Dobrodošli da vas imala edukacija. Predmet matematika osnovno obrazovanje je 9. Terenije po Kembrić. Работна тетрадка, тема 6, лекција 3. Зголемување и намалување со проценти. Прва задача. Една продавница за електрични апарати ги зголемила цените за сите производи за 15%. Пресметај ги новите цени на следните производи. Кафемато 3600, фен за коса 1680 и шпорец за 9900. Значи, новата цена е еднаква на старата цена плюс зголемувањето од 15%. Старата цена, значи, била 3600 за кафематот плюс зголемување 3600 по 15 врз 100. Кој ќе се помножи со 15 и се подели со 100, се добија 540, 3600 плюс зголемување од 540 се добија новата цена од 4140 денари. На аналоген начин, значи, и за задачата под Б, 1680 плюс 1680 пута 15 врз 100, тоа е 252, 1680 плюс 252, 1932 денари. Под Б, 9900 плюс 9900 пута 15 врз 100. И се добива дека новата цена е 11385 денари. Пресметаја новата цена на секој од следните видови облека. Золништо 950, мајца од 490 и фармерки од 490. Значи сега имаме намалување на сите цени за 20%. Новата цена ќе биде старата цена минус намалувањето, значи за соодветните проценти. Значи по да 950 минус 950 по 20%, по 20 врз 100. 950 минус, ова кој се помножи со 20 се подели со 100 е 190, 950 минус 190 е 760 денари. Значи новата цена, намалената цена е 760 денари. Исто се реша и под В и под В, само што имате други бројки. 490 минус 490 пута 20 врз 100, добивате нова намалена цена од 392 и 1490 минус 1490 пута 20 врз 100, добивате нова намалена цена од 1192 денари. Трета задача е Мина купила фрижидер што чинил 17500 денари. Таа веднаш платила 28% од сумата, а потоа остатокот плакала на еднакво месечни рати во следните 15 месеци. Прво, по да, колку е сума платила веднаш? Значи 17500 по 28 врз 100. Значи 28% по 28 врз 100. Кога ќе се помножи со 28 подели со 100, се добива 4900 денари. Тие пари таа ги платила веднаш. Незината месечна рата ќе ја добиеме кога целата сума, кога што чинила фрижидерот, 17500, од таа сума ќе одпиеме 4900, односно ќе одземеме 4900, тоа се парите кои што ги платила веднаш, и на таа разлика ќе ја поделиме со 15 месеци, односно со 15, и ќе добиеме месечната рата од 840 денари. Филип купил рамка за слика за 250 денари и ја продал за 290. Пресметија на заработувачката како процент од цената што ја платила за сликата. Значи, во именителот, тука долу, ќе биде основната цена, значи 250 денари. А горе во бритот ќе биде, заработувачката, односно 290 минус 250, значи врз 250 по 100. Оваа разлика е 40, тоа е заработувачката, врз основната цена е 250 по 100, се добива дека заработувачката е 16%. Проценти на 100 и по 100. Една книжарница ги намалила сите цени за 10%. Која била почетната цена на книга што сега се продава за 207 денари? Значи, ако 100% е оригиналната почетната цена, ние имаме сега намалување за 10%. Значи 100% минус 10% 90%. И тие 90% се еднакви на новата намалена цена од 207 денари. Ако извршиме делење, значи за да добиеме 1%, 207 го поделиме со 90, ќе добиваме дека 1% е 2,3 денари. И ако сега помножиме со 100, за да добиваме 100%, значи 100 пута 2,3 се 230 денари. Значи оригиналната почетна цена на книгата е 230 денари.
Заработувачката на Симон се зголемила за 6%. Тој сега добија 159 денари на час. Колка е била неговата заработувачка пред зголемувањето? Значи, ако 100% е оригиналната или почетната заработувачка, моменталната заработувачка е 100 плюс 6%, затоа што се зголемила, тоа се 106%, и тие 106% е еднакво на 159 денари на час. За да најдеме 1%, овие 159 денари ќе поделиме со 106 и ќе добиеме дека 1% е 1,5 денари. Сега е лесно, бига, кога имаме 1%, множиме со 100 за да добиеме 100%, 100 пута 1,5, тоа се 150 денари. Значи, през големувањето за работувачката била 150 денари. Бројот на ученици во едно училиште се зголемил за 24%. Сега во училиштето учат 527 ученици. Колку ученици училе во училиштето пред зголемувањето? Значи, ако пред зголемувањето биле 100% ученици пред зголемувањето, значи, со зголемувањето 24%, 124% ќе бидат еднакво на 527 ученици. Ако поделиме со 124 за добиеме 1%, значи 527 ќе се подели со 124, и тогаш ќе имаме 4,25 ученици е 1%. Ако помножиме со 100, 100 пута 4,25 се добива 425 ученици. Значи, говорот е 425 ученици е пред да се направи зголемувањето. Натаму, туристичка агенција нуди 15% попуст за сите патувања во ноември. Јана ќе заштеди 810 денари ако резервира патување во ноември. Која била цената на патувањето пред да се понуди попустот? Нека е таа цена е X, пута 15 врз 100 е 810. Тоа е фактички заштедата што Јана би ја намалил, што би ја тогла за 15%. И од тука X ќе биде 810 помножено со 100 врз 15, 5400. Значи, цената на аранжманот, односно на патувањето е 5400 денари пред да се понуди попустот од 15%. Таа имала попуст од 15%, што изнесло 810 денари, 15% од 5400 се оти 810 денари. Шеста задача. Цената на нов телевизор паѓа за 42% во текот на првата година. Телевизорот на Ања е стар една година и сега вреди 9860 денари. Колку е била неговата вредност кога бил нов? Нека 100% е цената на нов телевизор. А бидејќи после првата година цената му паѓа за 42%, значи 100 минус 42, 58% е еднакво на 9860 денари. 58% е 9860. 1% ќе добиеме кога 9860 ќе поделиме со 58, тоа се 170 денари. А 100% ќе добиеме кога 100 ќе помножиме со 170, тоа се 17000 денари. Значи цената на нов телевизор е 17000 денари. Добивката во еден бизнес се зголемила за 12% од 2011 до 2012 година. Таа ќе се зголеми за дополнителни 8% од 2012 до 2013 година. Во 2013 година добивката е 54.432 денари. Колка е била добивката во 2011-2012 година? Прво, нека x пута 8% врз 100 е 54.432. Значи, ова е основицата на крајот од 2013 година. На почетокот од 2012 година. Према тоа, може да се пресмета дека 100 пута 54.432 врз 8 е 680.400, тоа е капиталот на крајот од 2012 година, значи, а со вклучена добивка од 2011-2012. Е, сега, треба да најдеме, да се вратиме наназад. Ако 100% е основниот капитал на почетокот на 2011 година, а имаме, значи, заработка, значи, зголемен бизнес од 12%, значи, 112% ќе бидат овие пари, 680 и 400. Значи, ако поделиме, значи, со 112,
1% ќе биде 680.400, делено со 112, тоа е 6.075 денари. А 100% ќе биде 100 пута 6.075, односно 607.500 денари, е тоа е почетната сума. Тоа се пари на почетокот на 2011. Додека добивката ќе биде помеѓу разликата помеѓу овие 680.400, 680.400, значи минус 607.500, односно значи добивката е 72.900. Малце е по-комплицирана задачата, меѓутоа не е ни премногу тешка.